Драстично покачување на горивата. Регулаторната комисија за енергетика ја утврди новата цена. Од полноќ, 98 октанскиот бензин ќе се продава за 106,5 денари, Евросупер 95-ката за 104 денари, дизелот за 95 денари и екстра лесното масло за домаќинство за 93 денари. Поскапувањето за дури 10 денари доаѓа како последица на тоа што владата не ја продолжи мерката за намалено ДДВ од 18 на 10 одсто и се враќа старата методологија за пресметка на акцизата. Владата одржа седница, но на неа не станало збор за пролонгирање на антикризните мерки. Ова би значело поскапување на лебот, брашното и млекото за 5 до 6 денари, како и на маслото за јадење и до 10 денари. Ќе следува и дополнително поскапување во наредните денови, но не само на овие, туку и на сите останати производи, бидејќи освен враќањето на ДДВ-то и на маржите, на крајните цени ќе влијаат и поскапените енергенси и други сировини. Компаниите признаваат дека ќе мора да стават нови покачени цени за финалните производи. Од Агробизнис комората во неколку наврати порачуваат дека се потребни мерки како активирање на стоковите резерви и субвенции за електрична енергија. Тоа е конкретно активирање на стоковите резерви кои што ги има државата и по соодветно ниски цени кои што ќе овозможат да цените на финалниот производ се стабилизираат и да бидат со пониски цени. Втората мерка е, неколку пати повторувам, субвенционирање на електричната енергија до цената на регулираната, до цената на потрошувачите кои што се на регулираниот пазар со електрична енергија. Въз основа на внатрешни калкулации, въз основа на суштински внатрешни пресметки, секоја компанија за себе ќе утврди до каде може да оди и соодветно на тоа ќе реагира. Според Државниот завод за статистика, течните горива веќе се поскапени за 53,5 одсто споредено со април 2021, а храната за речиси 15 проценти. Македонија се соочува со најголемата инфлација од почетокот на 90-тите години.